Definitivno ne е прифатена посетата најдобро од страна на Зоран Заев, бидејќи не може да има легитимитет човек кој што правенствено не ги почитува ниту земјоделците, ниту граѓаните како македонци и сака да тргува со нивните интереси, да ги понижува и да ги погазува, а не да може да дискутира за било какви мерки, во кои што мерки навистина не може ништо да се каже ниту за земјоделците, заради тоа што лицитирање со износот на субвенции навистина е сериозно сватено од страна на земјоделците, каде што јасно препознаваат дека е обшта фолискула, односно обшта терминологија и навистина само на зборови, без никакви конкретни мерки во делот на субвенционирањето на земјоделците и она што значи газење и манипулирање со земјоделците во однос на откупните цени, каде што во најголем дел кај откупувачите кои што се под контрола на СДСМ, вистина се сака да се наметне вештачка криза и гнев кај земјоделците со тоа што навистина ги држат на ниско ниво цените за производите и на тој начин да може да профитираат, но ние заеднички со земјоделците ќе се избориме и против тоа и ќе ги употребиме сите законски можности кои што ни следуваат да реагираме таму кај оние кои што навистина вештачки, а на грбот на земјоделците, на нивниот труд и мака сакат да ќарат во овој период, односно да предизвикаат гнев и револт и тоа да се ефектуира и да се употреби за политички цели на СДСМ и за Заев. И дефинитивно не е прифатен проектот за двојазичност и редефинирање на македонската држава. Тоа јасно и недвосмислено кажуваат и заради тие причини не му даваат легитимитет и не постои кредибилност од страна на господинот Заев за да може да дава било какви предлози или да лицитира со одредени бројки во делот на земјоделието.